Штафетата на мирот денес ќе ја пренесе својата порака за мир, единство, љубов и хармонија во Источна Македонија. Факелот за мир во Македонија пристигна во Делчево како прва дестинација во земјава, а спортисти од повеќе држави од светот, со поддршка на ученици од Делчево, денеска низ улиците на Делчево ја пренесоа глобалната порака за мир. Трката за мир повторно се случува во Република Македонија. Тоа е една глобална штафетна трка која што е основана во 87-та година и оттогаш се трча за мир, за љубов, за хармонија, за единство меѓу народите. И бидејќи веруваме во она што го правиме дека единствено така, со надминување на нашите различности и препреки, дека единствено така може да завладее хармонија и мир во светот. Спортистите годинава ќе истрчаат 24.000 километри и ќе поминат низ 49 европски држави. Running is Трката е физичка вежба, но и ментална. Физичкото и менталното да постигнат баланс и да креираат љубов и хармонија во срцето. Јас сум поминала дваесетина земји во Европа, САД и Канада, Корзика, многу земји, а по втор пат сум во Македонија. Па за мене утрка мира значи јако. За мене трката за мир значи многу. Ние сите сме волонтери, значи се вложуваме себе си, своето време. Трката е базирана на срцето, овде нема никакви пари. Значи само ја донесовме својата добра волја, своето срце, својата желба за мир во светот. Ми се допаѓа тоа што сите сме од различна националност и без разлика на бојата на кожата можеме да имаме соживот. Vjere, boje kože, možemo živjeti u zajedničkom suživotu. Факелот на мирот пренесуван од рака в рака беше предаден на Делчево. The Peace Run team is running around. Ние трката низ Европа ја започнавме во февруари, а ќе ја завршиме наредниот месец во Рим. Within Europe. Патот на факелот на мирот продолжи во Македонска Каменица, пошто ќе ги посети општините од Источна Македонија за наредните четири дена да стигне до Ресен кај Преспанското езеро и да влезе во Албанија. Најважно нешто е во целиот свет да постои мир, децата да живеат спокојно, да можат да го следат образовниот процес, но и возрасните да има мир насекаде во светот. За нас е задоволство заради тоа што сме посетени од трката за мир и оваа година во нашата општина. Инаку, трката за мирот е основана од визионерот Шри Чинмој во 1987 година во духот на единството, љубовта и хармонијата. Оттогаш до денес оваа иницијатива е прифатена во повеќе од 150 земји во светот и истрчани се повеќе од 500.000 километри. Трката е поддржана од истакнати светски личности, меѓу кои Мајка Тереза, Нелсон Мандела, како и од нашите претседатели Киро Глигоров и Борис Трајковски.